Посеко е измината туристичка сезона, убавите впечатоци и недостатоците кои преку летото сигурно му пречели на туристот, се првата и единствена причина веднаш да почне да се размислува за тоа како ќе биде идното лето. Тогаш да чуеме, има ли нешто што превземаат луѓето кои се задолжени туризмот да го направат колку е можно да е подобар, кој се дел од летните теми за кои во жешките денови постојано се зборуваше, и конечно, што може да се постигне со малку пари, многу проблеми и големи желби за многу поатрактивен од овој секојдневен туризам. Потоа следува делот во кој станува збор за сообраќајот. Интер Македонија, кој сте вие, како се формиравте? Па видите, ние сме формирани во 1967 година од страна на Сојузот на Младината на Македонија и од страна на универзитетските од страна на Сојузот на студентите на Македонија со цел проширување и воспоставување контакти на младите луѓе од Македонија со останалите младински целини како во Југославија, така и во иностранство. Фирмата на денешната Импекс Интер Македонија беше Биро за меѓународна размена на младина и студенти. Во 1974 година направен е еден квалитетен чекор напред со тоа што асоцијацијата Интеримпекс, согледувајќи ја потребата од една стручна организација која би се бавила со агенцијство, се одлучи да во составот на Интеримпекс ја вклучи и досегашната Интермакедонија, односно Бирото за меѓународна размена на младина и студенти. Тоа е основна организација која главно се занимава со туризмот. Да. Значи ли тоа дека вашава работна организација, вашава туристичка работна организација се, односно работна организација која се занимава со туризмот, се приклучува кон ова, да речам, море од туристички агенции? Ги има 39, значи ли дека вие сте 40-та? Па видите, со самиот факт дека ние сме еден од членовите на фамилијата Интеримпекс, во која се наоѓаат некаде околу 75% од комерцијалните капацитети у Македонија, и фактот дека во Македонија не постоеше, или во оваа асоцијација не постоеше специализирана организација која исцело ќе се бави со проблематиката на агенцијство, зборува дека нашиот приот кон реализацијата на задачите поставени од асоцијацијата е квалитетно поинаков во однос на останалите агенции. Акцентот на нашето работење е фрлен на рецептивниот туризам, односно согледувајќи ги сиве овие реперкусии настанати со она што вие го напоменавте, фактот дека постојат некаде околу 39 агенции у Македонија, практично задачата се сведува токму во обратниот смер, планско насочување на капацитетите, стварање на една агенција, односно на една комерцијална служба во оквир на Сдруженото предпријатие, која ќе се бави во прв ред со реализирање на, и односно пополнување на капацитетите во оквир на асоцијацијата. Тоа значи дека Интер Македонија денес, односно Интеримпекс Интер Македонија, представува една целина во која се вклопени сите оние прерогативи кои треба да значат единствен настап на домашниот и странскиот пазар од страна на асоцијацијата, планско усмерување на капацитетите во поглед на специализација, во поглед на продолжување на сезоната на капацитетите, и на крајот зголемување на рентабилноста и финансиските резултати во оквир на овај секој капацитет поотделно. Според ова што вие досега го кажавте, би си дозволил да резимирам дека тоа значи дека со формирањето на вашава работна организација ќе се обидете да им ставите, да речам, узда на овие незауздани цени.
Pa nekada ste tuka, vidite, nije ova godina prv pat organizirano nastupavame na domašnjot i međunarodniot pazar so jedinstvena politika na ceni. Направивме напори во однос на унификацијата на објектите и во однос на овај ускладување на цените внатре во оквир на асоцијацијата измеѓу основните организации кои поседуваат објекти на територијата на Македонија и ван од Македонија. Практично она што ние го направивме овај е фактот дека преку Impact Inter Македонија треба да се воспостави една политика на селекцирање, една политика на пласман, респектирајќи ги реномираните југословенски агенции, респектирајќи ги во крајна линија и ад-хок сосема квалитетните поставки, како што се речиси поставките на хотел план преку Генерал Турист и така натаму и така натаму. Давајќи им исти услови за стопанисување и средувајќи ја еднаш веројатно за подолго време ситуацијата со цената и со овај капацитетите кои ги имаме во овој момент. Кога туризмот бил постојана преокупација на луѓето кои тогаш се грижеле да ги привлечат гостите од Европа, или од кој да е дел на светот, одморот да го поминат на нивните крајбрежја, или кои и да се места за одмор и рекреација, веројатно ги вознемерувале истиве овие проблеми. Штом ги вознемерувале, тоа значи дека станува збор за минатото. Станува збор за Шпанија, Франција и Италија. Резултат на ваквите нивни главоболија, а најверојатно и многу поголеми, во 1973 година беше навалата на 52 милиона туристи. Статистичарите предвидуваат во 1985 година инвазија во истите тие земји на армија меѓу 80 и 90 милиони туристи. Вака како бројка восхитува. Сигурно секој од туристичките работници во Југославија, а особено во Републикава, на ова Охридско езеро и на тоа од другата страна на Галичица, на Преспанското езеро, овие бројки ги слушаат како нешто неверојатно. Да, но неверојатно е може би и тоа дека нивните колеги, туристичките работници од тие земји, веќе размислуваат за тоа како да им најдат место на сите тие туристи и на земја и во вода. Се повеќе се шират извештаите од туристичките места на Шпанија, Франција и Италија, дека мештаните, главно на крајбрежијата, притиснати од навалата на веќе немилите гости, се селат од своите домови и летните месеци ги поминуваат онака како ќе се снајдат. Сигурно дека ваква состојба денес е смешно да се предвиди, особено во туристичките предели од нашава република, иако никој пат не е на одмет да се земат сите елементи во предвид. Се разбира сите заедно со оние што ги спомна во разговорот директорот на Интер Импекс Интер Македонија. Тие и многу други сигурно ќе придонесат да се остварат исто така предвидувањата на статистичарите дека во регионот на Југославија, Грција и Турција во 1975 година ќе летуваат 15 до 18 милиони туристи. Значителен дел од сите нив, веројатно тие предвидуваат дека ќе се задржат во Југославија и се разбира сето тоа видлив одраз да има и во овој Охридско-Преспански регион. Тоа сигурно ќе биде некаде кон таа 1975 година, вистина, ако сите се придржуваат на нормите што ги предвидела туристичката законитост. Пред се, цените и условите за одмор, гостинот да ги знае една година однапред. Вистина е дека не е можно да се предвиди што се ќе се случува идното лето, но сигурно тоа исто така не значи дека ако тие предвидувања не се докрај можни, таа немоќ да се истури во џебовите на туристот кој во тоа докрај непредвидено лето ќе се најде на било кој и да е брег или туристичко место сеедно. Најконкретно, секој се прашува дали сето тоа е причина во туристичкото место како што е Охрид, во ресторан со самопослужување еден швепс да чини 7 динари, исто колку и во ресторан во кого служи келнер и има музика. Дали таа услуга, ако е предвидено да ја има,
е необходно да се чека многу повеќе отколку што тоа го дозволува туристичкото и достоинството на гостинот. Овие дали необходно е да се поставуваат се додека има причина да бидат поставувани, зошто и во оние места каде далеку повеќе се трудат туристот да биде задоволен, постојано се прашуваат што е необходно да се направи тој што еднаш дошол да дојде пак, па со себе и да донесе некој друг. Дали е ова потребно да се гледа? И ова. Овие дали се непријатни, но исто така се непријатни и причините кои нив ги предизвикале. Ете, затоа неминовно се наметнуваат и се поставуваат тие дали. А стремежот на секого би требало да биде да се елиминираат неговите причини. Да се отстранат за оние што ќе одседнат овдека. На ова или пак на ова место. Значењето на туризмот, сето тоа што тој го опфаќа, секојдневно се шири и кој знае докаде ќе допре со таа секојдневна распространетост. А неговиот почеток бил во обиколувањето од задоволство, од забава, главно одејќи пеш. Најверојатно нешто слично како оваа група млади луѓе, кои главно од задоволство, ентузијазам, од младешка љубопитност неодамна се качија и на самиот врв на Европа. Целата оваа група момци и две девојки гледам тука, се членови на планинарското друштво Скопје Матица. Скопје Матица. Дел од нив пред извесно време го освои врвот Монблан. Покажете како беше, што ве натера да појдете таму, од каде потекна иницијативата, како беше? Па иницијативата потекна уствари од една помала група млади, помлади планинари од Скопското друштво. Тоа потекна, мислам, по така доста време, мислам, разговори, припреми, интересирања нашине. И се створи групата од 8 души. Ние со нашето комби, со комбето, не, тоа е тука, со комбето на Планинарското друштво Скопје Матица, отидовме таму, средствата скоро сосема сами ги, мислам, ги најдовме сами, тоа скоро го финансиравме, ни помогна другарите од фабрика на вафли овие и на чоколади од Европа, ни помогна другарите од алкалит. Добивме од екрана една голема помош, добивме помош после навраќање од фабриката 21. мај од Загреб, таа ни го попре комбето, тоа се расипа таму некаде по пат, ни пукна родилица. И така, една известа помош добивме и од другарите од Орво, филм, мислам, од Скопје, од представништото. Тоа беше целата така помош, не, тоа беше доста минимално. Иначе, врвот беше, мислам, прилично интересен доста време, поради тоа што до сега една ваква група од, мислам, планинари, од алпинисти, од Македонија не се качна на врвот, не. А тоа е, се знае, не, највисок врв во Европа, не. Се, пред да појдете, вие често идете по планини, така да тоа веќе е ваша секојдневна работа, ако може така да се рече. Имаше ли трема малку, затоа што сепак не е секојдневна работа да се освојува Монблан? Тремата практично се сведуваше на тоа дали ќе имаме добро време, дали ќе имаме, мислам, како да кажам, дали ќе бидат сите работи, сите услови, објективни услови добри за качување на Монблан. Ти се случувало многу пати не да се дојде до под стена, до под врв и да мора човек да се враќа. Стасавте до подножјето. Како понатаму? Па понатаму одеше овака. Ние имавме еден дел кој што одевме со едно вошче, мислам, висински воз. Добивме некои 2000 метра тока со тоа вочето. Така да прилично неаклиматизирани, прилично брзо добивавме на висина. Не. Од тука одевме пак, мислам, по планински патишта, одевме до домот кој што се наоѓа на 3860 метра, тоа е домот Агил де Готер, и тука беше тоа скровиште, последното скровиште од каде што више нема можност за ночевање, нема можност, мислам, за некој така одреден одмор, нема за можности за прекине. Место кој што можете да се засолните. Имавме доста лошо време, мислам, првиот ден, моравме, мислам, да чекаме еден ден, чекавме сите петорица, поради финансиски тешкоти, моравме
тројца да испрати ме доле, само двајца останавме горе за тој последниот успон, мислам, на Монблан. Така да, мислам, тоа беше малку критичен момент, не, тука надладал на нашето другарство. Имаше моменти кога се колебавте, дали да продолжите, дали да се вратите или не? Па мислам, немаше во тој смисъл такви моменти. Имаше, мислам, незгодна ситуација беше што немавме пари сите петорица да искочиме на врвот, не. Моравме да чекаме една ноќ и тоа не чинеше доста тоа спиење таму, немавме толку средства, не. Сега како тоа идеше, мислам, и Миле може да ви каже се повише за тоа, но, како изгледаше самиот успон. Па самиот успон траеше така, станавме уште рано околу 4 часот изутрина и веднаш тргнавме. Сега веднаш имавме проблеми, јас немав дерези, со него беше во ред и до врвот сега беше тешко, но сепак за 5 часа, околу 9 часот стигнавме на самиот врв. Бевме многу радосни, така сепак тоа беше еден момент што не се заборава. И врвот е така, како да кажам, беше многу ладно. Дуваше јак ветер. Јак ветер имаше, да. И немавме проблеми и се вративме потоа исто така за... Што е тоа што... Еве, дека вие сите сте членови на тој планинарски клуб, што ве тера да постојано да одите низ планините и тоа по оние најтешки, најопасни места? Па, да се доближиме, тоа е, мислам, единствен начин да се доближиме до природата. Вистински се доближиме до природата, на чист воздух, свежина. Инаку се чувствувате дека сте малку оддалечени од неа? Па, во градот, да. Во градот, загадени од градски воздух, да. Еве и вие сами гледате како пријатно е. Штета што не дојдовте порано да видите како беше првите чекори по стените горе. А има некој дека што ги правил првите чекори? Па да, денес. Баш овие денови. Вчера уствари јас. Јас за прв пат се спуштав по јаш. И како? Подлично. Од почеток малку трема, али не е изобшто опасно. Секојдневно зголемување на моторните возила во нашата република создава се поголеми проблеми околу безбедноста и заштитата на учесниците во сообраќајот. Ова најповеќе доаѓа до израз кај сообраќајот во градовите и населените места. Во минатата година околу 60% од сообраќајните незгоди се случиле токму во нив. Со цел да се намали црната листа со која го плаќаме данокот на рапидниот пораст на сообраќајот, минатата година од 1 октомври стапи на снага новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата. Со поштрување на казнената политика во прекршоците постапки, новиот закон требаше да го заштити и најслабиот учесник во сообраќајот пешакот. Статистиката покажува дека во првите 30 дена, кога законот се спроведуваше во дело и сообраќајните милиционери дежураа по улиците и крстосниците, прекршоците и несреќите беа значително намалени. Но како што велат старите, секое чудо за 3 дена. Сликата од безредието на улиците и премините почна пополека, но сигурно да го попримува поранешниот изглед. Да видиме што за ова велат самите учесници во сообраќајот. Па не сум јас единствена што проаѓам на ова место. Едно време имаше поставено милиционер, сите поминуваја од таму, затоа и јас. Значи, по ваше мислење треба да стои милиционер? Не, не треба да постои милиционер. Затоа што многу го загрозуваат така сообраќајот, тоа е едно невнимание на пешаците. Сигурно и мое. Предонесување на овој новиот закон, што е за возачите, за поштување на пешаци и ред други ствари, ги поштува едно известно време, меѓутоа, после тоа... Да молам, вие сте возач. Да. Што треба да сторите пред пешачкиот преминат? Треба да застанам да ги пуштам пешаците. А зошто вие тоа не сторите? Затоа што гледав девојчето, чекаш и затоа јас не застанам. А вие чекале како пешак да се најдете на пешачкиот преминат исто како девојчето? Па, како да кажам, би требало да застанам јас. А зошто не застанувате? Епак, ете, сум грешен. Па свесно грешив јас, признавам јас грешката. На пешачки преминувачки со брзина голема
лека кола мудри и не се станали на ништо. Добар ден. Добар ден. Зошто не давате превоз на пешаци на пешачки премини? Таква ситуација беше што стварно они чека и застана и не може ја да застана. Дали вие би чекале да сте на нивно место? Па би чекал. Тоа секој го револтира. Тоа е секогаш така, кога си на волан си шофер, кога си на улица си пешак и така. Зошто поминувате на дозволено? Бев замислена, толку бев изгубена. Замислете се за нас. Вие сте овде од Скопје? Од Скопје. Долу гледам дека пешачки премин само 20 метров далече. Што сем во право сте, виновна сум. Треба да ова прв пат ми се случило. Пред се треба да мислите за вашата безбедност. Да, и за својата, и за возачите. Може да моторното возило, нема треба. Немајте бедна. Само ова ли речам дека и на пешачки премин кој би се поминал, истото би чекал. Ниједен возач не застанува. И без помош на статистиката, состојбата е јасна. Додека новиот закон со поштругање на казните, а пред се со одземање на возачките дозволи, ги заузда оние кои седат за управувачот. Пешаците и понатака безгризно се шетаат по премините на црвен сигнал, петрачуваат по најкраткиот пат преку улиците. Се добива впечаток дека пешаците им се посмевнуваат на возачите, бидејќи новиот закон ги притегна. Ја сакам да дам предност затоа што они стоеле и си прават мувавет на пешачкиот превоз. Тоа не го злоупотребува тоа. Ние увек им даваме на пешаците предност, само они тоа го злоупотребуваат. Гледат дека црвено светло е уклисио на семафор. Зошто одите преку? Видите, видо поти овие стојат, па мисле поти има време за да помине. Видите, вие сте должни да чекате додека се уклучи зелено светло на семафор. Како и возачи да ќе се должни? Благодарам. Добар ден. Добар ден. Зошто поминувате на црвено светло на семафор? Немаме време. За каде се брзате? Па треба да идеме на едно место. Знаете ви дека ви е загрозено да ваше живот? Не, не. Не знаев, сгрешив. За друг пат тоа ми е во школа. Трчајќи двократно работам, сгрешив. Со една мала непажња од мојата страна, настрада сообраќајна несеќа, така да еве месец дена лежам овдека и не се знае дали ќе се опоравам. Ќе се потрудам да го пренесам и на другите, да пазат и да внимаат кога се возат, тоа мислам невнимание во возење може се плати. Јас се журим сада за имам таксиме марки. За таксиме марки за студија од. Па сега не гледам ни да идам. Ми удри една лека кола, ми повреди левата нога од подколеница. Зборено место. Па, тука е прелаз за тоа што факултети излагав и брзам за имам некоја работа да свршам. Имате тоа пешачки премина на 50 метров. Па, што да правиме? Гледам дечином минал, тука и ја мора да поминам со нив. Така, замислам нешто. Како ви видат и ја знаев така? Па зато што нема овде уопште негде во околину близу, пешачки премин. Мора да идемо горе, можда 200 метра. Ево, имате тука на 50 метра доле. Па сад... Или се брзамо негде, али сасвим несвесно, затоа што сме тоа научили раније. Настрадав во сообраќајна несреќа пред 2 месеца, но не се сеќам како е било тоа. Затоа постои санкција од земјање на водачка дозвола на лице место. Добро, од земјите, а за што да правам?
ми погледа оно во кај. Добар ден. Добар ден. Зошто поминувате на дозволено место преку улица? Па нема тој црвено, где има? Не треба да има црвено, треба пешачки премин да постои. А каде? А вие гледате колку пешачки премин во близина не постои. Епа. А исто така гледате неколку коловозни ленти на улица да се наоѓа. Нисам, извините, молам. Нисам ни погледал. За да следува казна за прекршок. Епа, сега што немам ни динар. За друг пут сега немам. Ништо. На пешакот никој не може да му ги одземе челите, но самиот треба да биде свестен дека со таквите постапки својот живот го става на коцка. Здраво. Зошто поминувате на дозволено место? Тука работам близко за тоа. Гледам веќе и клуча имате. Дали имате свој моторно возило? Да. Последуваат повеќе, нели? Да. Вие ги знаете добро прописите, а знаете кај треба да се проведе, пешак кај треба. Па сега да не дека брзам за на работа за тоа. Дали вас ви нервира кога пешаците ви проведеа пред возило? Да, точно. Треба да вие се придржувате кон тоа. А, погрешив сега. Знаете дека следува казна за тоа? Знам. Ја настрадав со обраќање несок идејки од работа. Што мислите според вас? Дали пешаците го злоупотребуваат оно што им е дозволено на пешачките прелази? Во некои случаи сигурно дека го злоупотребуваат. Па понекогаш претрчуваат не кога треба да поминат возачите, не обрнуваат внимание за тоа дали се управо возачите или не. Особено тоа кога е на во градот пешачките премини, понекогаш сигурно не задржуваат намерно со тоа дека според овој новиот закон им се даде поголема слобода бар во на пешачките премини, па сигурно дека и тоа се одрази. Ја мислам дека е особено подобрена состојбата во градот со овој новиот закон, бидејќи горе доле се створи една поголема сообраќајна култура меѓу возачите од една страна, а и пешаците. А сепак поише тоа се одрази на возачите, бидејќи се осети за нивниот џеп. Што да кажам како се деси? Дечкото стварно иде, значи ја на зелено проаѓам тука. А он тука имаше на пешачки прелаз, имаше пешаци. И дечко на одеднаш ка ми застана. И ја у него право се, што да правам? И што там, како, не знам ја како да кажам. Што мислите ви, кој е крив? Видите, по моје ни дечкото, ни ја не сум крив, пошто ја се наоѓам на средина на улицата. Ваквите расправи се секојдневни на нашите улици, но се е во ред кога се незгодата се завршува само со материјална штета. Тогаш е најинтересно за посматрачите кои во еден миг се собираат и полемизираат околу грешката на актерите. Впрочем, што треба да направиме да ја уништиме косата која коси луѓе? Се разбира дека сопрекајното воспитување е најдобро долгорочно решение, а за привремено праксата покажа дека поострените казнени мерки се доста ефикасни. Овај појде. Ама дечко, ја не сум крив. Ја се наоѓам на средна раскрсница, знаеш. Молим? Ја на зелено флегом, не. И доаѓам на средина. Овие од лево што треба лево да вртат не застанат, ја да пројдам право. Него они вртат. Ја од нив не можам да продолжам право. И доаѓам на они проваѓаат и ја полека у прва убацам, а меѓувреме и на дечко му се отвара зелен. Ама он треба да ме сачека мене ја да пројдам пошто не смеам да останам на среде улица. И ја пешаците веќе почнаа да идат, знаеш. Ја нема смисла врши пешаците да идам. Застанувам. И он јако застанам он ме удира. Него му се отвори, тебе ти се затвори од пешаците и тоа е работа. Се кој е крив тука? Пешаците. Епа пешаците, па се зашо да биде крив или ја да бидам? Има ли потреба? Да? А кој е оште? Кој е оште? Тебе пајца да сте оште? Мене, фарот, мене.